А сега се префрламе во Ко студиото 19, каде што не чека колегата метеоролог Силвестар Ведар, кој несебично ќе го сподели своето предвидување за временската прогноза. Лека ног, драги мои! Времето е одлично ако сте билка која живее на фотосинтеза, ама не е сега тоа муабетот. И на секое човечко битие му треба сонце за витамин D, а на старите им треба сончаница, па затоа може да прошетате до некое избирачко место. Ке влијае добро и за вас како организам, но и за наредните 4 години. Пио метео, пите повеќе вода и течности, со тоа повеќе време ќе се задржите во ВЦ и ќе избегнете контакт со луѓе. Ковид метео, состојбата е катастрофална, но стабилна. На позитивната страна не мора да се секирате за пари за одмор, пошто нема лето оваа година. Лека ног и останете чекор за цитај.